Ja, slušate i gledate emisije na makedonski koreni. So vašite domakini i oni veti trenovski. Vo narednive minuti ke razgovarame so našiot i vaš gostin, odnosno gostinka, gospodja Dafina Stojanovska, naroden pratenik vo zakonodavniot dom na Republika Makedonija od redovite na ВМРО, ДПМНЕ, член на извршниот комитет на партијата и заменик координатор на пратеничката група на ВМРО, ДПМНЕ и коалицијата за обнова на Македонија, која ја покануваме да не се придружи во студиово. Видеоврската ни е воспоставена, но знаејќи дека денес се соочуваме со многу проблеми, се надеваме дека се слушаме. Ако не слушате, господја Стојановска, да ви посакаме добро утро и добро ни дојдовте и овој пат на македонски корени. Да, ве слушам. Е, Е, одлично. добро е сега. Ако не слушате, да ви посакаме уште едно добро утро овде на македонски корени и добро ни дојдовте. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Извинување на почетокот, доколку имаше така некое минутно чекање заради нашиот технички проблем. Има и Сме кугови да упорни, чекаат. упорни сме. Добро ви Да. утро и од мене, господја Стојановска, ви благодариме што ја прифативте поканава. Не причинува на вистина големо задоволство и чест што сте повторно дел од македонски корени, заедно со нас, но и со сите оние кои во овие моменти не, со трпение ве очекуваат да се појавите и да продумаме за оно што имаме намера да зборуваме денеска. Се надеваме дека и денес ќе имаме плодна дискусија и ќе го задржиме вниманието на сите оние кои што се заедно со нас. Да, така е, Јон, многу ве поздравувам. Знаете дека многу одамна договоривме да гостувам на овој ден кај вас и така се случи да пред само две вечери гостував и на една национална македонска телевизија, но што да правиме кога темите на вистина се актуелни во Македонија, може би пожешки од колку што се и температурите, така да мислам дека имаме за што да зборуваме и можеме веднаш да почнеме. Токму така, вие сте упорни и ќе издржите на овие тешки времиња. На Македонија и треба вакви како вас, кои што се издржливи и во студени и во многу жешки денови. Во вторникот владата ги усвои предлог уставните амандмани за промена на уставот и ги испрати во собранието за да може да започне процедурата од потребата за отварање на уставот со цел вметнување на бугарите во преамбулата. Спикерот Талат Џафери за 18 август ја закажа собраниската седница за уставните измени, иако Ковачевски пред неколку недели тврдеше дека уставните измени ќе бидат во собранието некаде на 17 јули. Христијан Мицовски, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, партијата од која доаѓате и вие, го повтори познатиот став и децидното не, ама досадниот или насадениот премиер Димитар Ковачевски се уште бил оптимист дека измените сепак ќе се случеле. Добивте ли текстот на уставните амандмани и што пишува таму? А ако ги добивте, што е спорно во тие предлог амандмани за уставните промени? Какви се вашите очекувања? Како ќе завршат овие екзибиции на власта и дали ќе учествувате или не во овој дел на процесот на уставните измени? И ако одговорот е да, кажете ни зошто се одлучивте на таквиот чекор? Да, повеќе прашања на иста тема. Како и Значи, обично. ако го слушавме, ние она што го зборуваше Ковачевски во текот на изминатава година, или поточно, попрецизно да кажам, од оној 16 јули, кога во Собранието се меѓувладин договор, абсурд над абсурдите, но ете се случи. Ние, може би, че требаше да очекуваме, нели како велеше тој септември, октомври, ноември, па после велеа март, април, крајот на мај, крајот на јуни. Значи, ништо од тоа што го кажа не се случи, за да даеме конечно стигне во собрание тој материјал под наслов Предлог за уставни измени, кој што знаете, онаа комисија, телото кое што го формира со својата работа, заврши дури на 20 мај, значи цели 2 месеци после подготвените предлог на измени на Уставот стигнуваат во собрание. Пред некој ден зборував и на собраниска седница за тоа каков хаос владае во собранието, па освен што со СМС порака бевме известени дека е свикана нова пленарна седница за 18 август 2023 година, дури после 2 дена можеше да се стигне до овој долго најавуван материјал. И верувајте, немам зошто до детали да навлегувам во
овој материјал или да објаснувам каде има грешка, каде може да се подобри, бидејќи нашиот став воопшто не е изменет од тоа на јули минатата година, така што ги повикуваме секој ден да ја свикаат конечно оваа седница, да се расчистат дилемите кај сите луѓе, кај кои што ги ширија, ги убедуваа дека ќе се случи спротивното, така да дали ќе се дополни или измени преамбулата, дали ќе се дополни или измени членот 49 или членот 78 во Уставот, или како што велат, ќе се продлабочи мултинационалниот карактер, мултикултурниот карактер на државата, аз не знам како може таков карактер да се продлабочува кога се губи основниот идентитетскиот, односно националниот идентитет на македонците во држава, така да апсолутно се знае како ќе заврши, само го чекаме денот на овој чин. Госпоѓа Стојановска, како гледате на изјавите околу процесот на уставните измени од страна на овие групи кои доаѓаат во убедувачка мисија дека уставните измени се единствен предуслов за отворање на преговарачките поглавја, иако барем засега собранието го нема потребното двотретинско мнозинство за нивно спроведување? Собранието нема ни да го има, бидејќи знаете дека пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата Обнова за Македонија број 44 пратеника, односно таа бројка е повеќе од една третина од вкупниот состав на парламентарници, така да математички, значи по проста математика немаат две третини, не има, така да знаеме дека во изминативе децени на самостојна Република Македонија многу преговарачи дошле во оваа држава, многу убедувачи, ако може така да ги наречеме. Сите си ја завршиле својата мисија, својата агенда, но Македонија, како што гледате, и после 30 и повеќе години на самостојна држава со нели првиот устав на самостојна Република Македонија, ние се уште би рекла не сме ни на прагот на Европската унија, и покрајте тие сите поминати убедувачи кои што секогаш ни велеле дека треба да се искористи моментот и слично, едноставно особено последниве 6 години имаме многу лоша преговарачка екипа, односно многу лоши дипломатски представници и официјални представници на држава, и затоа сме доведени во една ваква, би рекла, подчинета состојба во која што на вистина Македонија е во едно поинакво светло представена, и Македонија апсолутно нема луѓе кои што можат да издржат цврст став, да го пренесат ставот на мнозинството македонски народ. Едноставно Македонија представува луѓе кои што седнуваа на маса и прашува, кажете што треба да направиме за вас, а не пренесува став на собствениот народ и на собствената држава. Што се однесува до ВМРО, до ДПМН, пратеничката група на ВМРО, до ДПМН и коалицијата, апсолутно нема потреба никој повеќе, никој плюс да доаѓа да не убедува или да ни објаснува за каков момент се работи. Нас ни се доволни оние кои што не испратиле во собранието, а тоа се македонските граѓани кои што ни велат не, како што е денес пишува и нова мајичка која што знаете ја носиме уште од лани, а токму е направена заради оваа тематика и проблематика. А како гледате на пораките, не само од овие групи кои доаѓаат да ве убедуваат за уставните измени, но и на пораките од власта и од нивните перјаници, вклучувајќи ги некои аналитичари кои верглаат иста теза како заеднички именител, а тоа е дека Бугарија нема да има нови барања ако го смениме уставот и во него ги вметнеме бугарите. Има ли уште нешто што оваа ненародна власт го нема прифатено од она што Бугарија го побара од нив, за да нема потреба од нови барања ако го смениме уставот? Па јас сметам дека се што на бугарите им падна на памета што се однесува до Република Македонија, тие си го има ставено во билатералниот договор, и ова е прв исклучок. Никогаш не се случило билатерален договор да влезе во преговарачка рамка за влез во Европска унија. Истиот тој договор, односно оние најбитните елементи кои што се од интерес за
за бугарите се вметнати во преговарачката рамка. Така да не знам што би можели уште нешто друго да побарат, иако да ве навратам пред некој ден високиот американски представник Ескобар кажа дека ќе се бореле да нема уште барања од бугарската страна, што значи дека тука не е завршен апетитот од страна на бугарите, а пак она што го изјави истиот лик дека нема да има ништо повеќе, односно сите барања се зацртани во договорот. Точно е дека е така, така да велам затоа и Раде вели не, договорот мора да се исполни. Значи договорот не е само евентуалните уставни измени, туку многу повеќе. Јас неколку пати имам прашано, ако само тоа е барањето, тогаш немаше никаков проблем, истото да се случи ден пред да станеме членка на Европа. Но не се случува затоа што следуваат многу, многу и многу опасни или поопасни работи после овој чин кој што за жал на многумина, кој што ветиле без наша дозвола, велам наша мислечи на мнозинството македонски народ, решиле да дадат збор дека ќе реализираат вакво нешто, истото нема да им биде реализирано, нека се мислат тие што би правеле понатаму. Минатата недела, вие од пратеничката група на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија, заедно со раководството на партијата, имавте средби со министрите за надворешни работи на Австрија, Словачка и Чешка, кои беа во убедувачка мисија, а на почетокот пак на оваа недела ве посети и така наречената Вајмарска тројка, составена од Франција, Германија и Полска, која исто така беше во убедувачка мисија. Кажете ни како протекоа разговорите со овие две групи, кажете ни што им порачувате, дали ги подсетите на тоа дека ова што тие го бараат од вас, а преку вас и од македонскиот народ, не е во согласност со критериумите од Копенхаген и не е во согласност со основните постулати на Европската Унија. Како реагираат на вашите пораки или, ако сакате, ставови? Точно така. Жалам што нема снимки од овие средби. Имаше многу, многу, би рекла, според мене, историски говори и обраќања на мои колеги, како, например, Антонио Милошовски, професорката Силјановска Давкова, нашите коалициони партнери Иван Стојлковиќ и Љупчо Димовски, председателот, подпредседателите Муцунски, Николовски. Историски говори, велам за мене, затоа што на сите овие средби, кажете на токму ова што вие сега го прашувате. Зошто Македонија да биде исклучок и до кога Македонија ќе биде исклучок и сите сметки да се подкусуруваат за наша штета? До кога? Зашто за наш да не важат критериумите на Копенхаген? Како што реков, кога имало случај билатерален договор да влезе како услов во преговарачка рамка за влез на Македонија во Европска Унија. Ако се сеќавате колку години го чекаме овој момент и колку години доаѓале нови гарнитури, значи се менувале властите во државите на Европска Унија и овде доаѓале само нови представници и секогаш ни го говореле истото, а никогаш не се случило да Македонија влезе во Европа. Заев се сеќавате, велеше, решивме повеќе децениски спор. Може би некој од тие мисионери тогаш го штиклира прашањето помеѓу Македонија и Грција за решено, но проблемите останаа исклучиво во Македонија. Ги гледаме, ги живееме ден денес и не само ние, че ги живеат нашите наследници доколку нешто не се смени. Ние имаме проблем меѓу себе, односно со оваа неразбрана власт, затоа што ако имаме заеднички цврст став сите по едно прашање, овде се работи за прашање кое што се однесува на еднината на државата, не се работи за некоја стратегија како ќе го водиме здравството, економијата или образованието, се работи за еднината на Македонија. Цврст став, обединети, нели пред две години усвоивме една декларација црвени линии, зацртавме каде се тие црвени линии. Каде се тие црвени линии? Никој не може да ни гарантира дека нема да има нови ословувања и дека нема да имаме пречка од страна не само на Бугарија, па дури гледате и самите тие кога не убедува да прифатиме да гласаме за уставни измени, велеа да ги направиме уставните измени, па ако нешто се случи,
ќе се откажеме. Па каква е таа несериозност? Каква е таа несериозност? Значи, тие самите не се убедени дека ова ќе биде конечното. Така да, апсолутно, може да дојде кој сака, како што повторив и на предходниот одговор на прашањето, ние сме убедени дека ова е огромна стапица за македонскиот народ, особено за македонскиот народ, затоа што се работи за идентитетот на македонските граѓани, така да немаме намера да гласаме за уставни измени кој што се резултат на диктат од страна на источниот сосед, а секако прифатен од страна на нашите представници официјални во водењето на оваа предавничка политика. Господа Стојадовска, како гледате на тоа што заедничка именител на овие кои притискат за уставните измени е тоа што користат исти фрази, како, например, треба максимално да се искористат овие прозвуци на можности, него пропуштајте овој воз затоа што е последен, сега е моментимот. Ги осетката ли притисоците кои се очигледни? Дали се во границите на толеранција или ги преминуваат тие граници? Ке издржите ли на ваквите се подачестени притисоци или насила ке ве притиснат да ги оставите отворени прозвуците на можности и да купите карта на возот кој спрема нив морало да го фатиме бидејќи бил последен? Заборавајќи на народната, мора само да се умре, а друго ништо не мора. Ве подсетува ли сето ова на 2018-та? Да, термините кои што се користат се исти веќе на памет добро познати, нели, прозорец на можностите, последниот воз, последниот бран, фатете ја можноста, единствена можност, нема да има шанса за подобар договор и така натаму. И не се овие зборови само од овие луѓе, кажат на назад 10-20 години исто во сме го слушале, но за жал не сме врнале ни чекор понатаму и не ме подсетува на 2018 ова, бидејќи ако нешто треба да не подсети на 2018, тоа е дека голем број на луѓе наши заради таа 2018 денес лежат во затвор, а нималку виновни, без ниту еден прекршен член од закон или устав, додека оние кои што го прекршија, оние кои што притворува пратеници кои што ги затвара за да после ги ослобода за да гласат за уставни измени, до ден денес немаат одговарано. Заради тоа, во Македонија довербата во судството е веќе сведена на статистичка грешка и затоа не може некој да ми говори за европски вредности и за тоа дека единствен спас за Македонија е да се влезе во Европска унија, односно чекорот е сега да се направат уставни измени, а никој не вели кога ќе влеземе во Европа, туку во Македонија треба да се решат многу работи, да трнат многу работи не од мртва точка, туку од нулта точка. Ние сме во една провалија влезени токму со овие луѓе кои што дојдоа на власт со паролите дека нема правда и нема мир. Во Македонија се повеќе нема правда и нема мир. И напротив, јас пркосам на 2018 и апсолутно не очекувам да се повтори криминален чин на уценување, на апсење на пратеници, туку очекувам конечно за таа 2018 некој да одговара. Ги знаеме многумина со име и презиме, и денес се актуелни политичари на власт. Ете, тоа треба да се случи во Македонија, за некој од надвор да поверува дека да, Македонија има европски вредности и Македонија го почитува правото. Затоа што во било која друга европска држава да се случеше такво уценување, апсење на пратеници, па тоа, па после тоа пазарџиско нивно ослободување, видовме зошто и гледаме денес како завршија тие пратеници, сегде ќе имаш одговорност, само во Македонија нема и се уште ни велат, искористете можноста, фатете го бранот, качете се на возот. Не благодарам им велиме ние од претеничката група на ВМРО ДПМН и коалицијата Обнова за Македонија. Господја Стојановска, како ќе ја прокоментирате изјавата на премиерот Ковачевски во која изјава им се заблагодарува на тројката која се сретна со вас затоа што влијаеле врз одредени политички партии? Дали ова не укажува на фактот дека овие групи кои доаѓаат во Македонија всушност се на покана на истата влада, а не пожелба, односно само иницијатива на ЕУ? Дали од говорот на телата на овие лица кои се среќаваат со вас, гледате знаци на неугодност кои знаци упатуваат на тоа дека тие се дојдени по волја на други, а не по нивни лични избор? Да, искрена да бидам, приметив доза на непријатност кај поединци. И тоа откако ќе го слушнеа нашиот став.
нашите позиции, нашите факти, кои што ниту ги менуваме пред нив, ниту ги менуваме пред граѓаните со кои што контактираме или пак ете во парламентот на говорница, било каде. Нашиот став е ист, единствен и непроменен. И јас, знаете како, не можам да тврдам, може секој да се посомнева дека доаѓа една молба на власта, ете на Ковачевски, но може би Ковачевски ќе треба да ги замоли да ги убедува и нивните пратеници од нивната пратеничка група, затоа што како времето проаѓа, веќе и во нивната пратеничка група, нели она силно мнозинство кое што пред три дена, два и пол часа чека да собере кворум за да отпочне седница, и таму има луѓе кои што можам да слободно да кажам, или дека се колебаат, или дека сигурно не се чувствуваат пријатно во кожата, кога еве следува, односно се наближува чинот, кога треба конечно да се обелодени вистината и да се види кој од етничките македонци пратеници ќе си гласа против волјата на собствените припадници на собствениот народ. Така да Ковачевски, не би сакала да го коментирам. Тој е еден лик кој што е станат премиер без да помине избори. Како може тој да зборува или да верува или да проверува чувство на народ и тоа што народ порачува кога тој е инсталиран без да добие поддршка од народ. И затоа може би еве вака ќе моли некого да дојде да убедува или не знам што да прави. Нема такво нешто, таков човек, таква причина која што нас ќе не разубеди. Значи, наназад имавме години и години време. Се сеќавате пред да го подпишат овој, да го прифатат овој така наречен француски предлог. Ги предупредувавме, ги молевме да не го сторат тоа. Не послуша. Откако го сторија тоа, година дена, ги предупредувавме, немојте, не брзајте. Доаѓа се ближеше чинот, ајде пак, заради спас на македонскиот национален идентитет, им кажавме, ако веќе, дајте да побараме гаранции. Им дадовме, се сеќавате, пред месец дена два предлога. Сосема коректни, сосема на место и сосема образложени со факти. Ништо не прифатија. И сега се ставени пред свршен чин, не знам кој им е планот, но нека бидат убедени дека која ќе дојде денот, датумот, дека ќе се случи она што ВМРО ДПМН го говори, затоа што секогаш така е било. Затоа што во оваа пратеничка група нема уценети луѓе, нема луѓе кои што ќе подклекнат на било какви закони, и едноставно реприза од 2018 ниту може, ниту смее да се повтори, че повторам, ако има навраќање на 2018, тоа треба да биде која ќе се отвори досието за одговорност на сите кои што тогаш тивејан издржавава, на сите кои што многумина излажаа и да излезат на референдум и да гласаат на референдум. Тоа референдумско прашање беше дали сте за влез во ЕУ и во НАТО. Не може сега тие да се правдат со тоа дека сме членки на НАТО. Каде е членството во ЕУ? Значи, и тогаш се јавнал бранот, се искористила последната можност и 5 години потоа ние сега молиме, пак велиме, менувајте, некој ни вели менувајте устав за да искористите последната шанса. Уште еднаш ќе кажам, не благодарам. Доста со такви уцени, буквално класични лажења. Значи, тоа е тоа кога некој ќе дозволи достоинството, некој да ти го наруши и да едноставно да играш, да играат со тебе како што сакаат и како им одговара. А нормално кога ќе видат таков слаб противник од другата страна. Така да пратеничката група на ВМРО ДПМН нема да го промени ставот. Нека дојде денот, нека дојде чинот на гласање, ќе се увери македонската јавност, ќе се увери и господинот Ковачевски дека залудно, па можам да речам, не само што трошил време, туку може би се трошил и доста ресурси за оваа кампања да се тера на убедување, на канење, на гости и така натаму. Ти може овде само едноставно да спроведат тоа што го има ветено на граѓаните во нивните програми. Има најголем буџет досека за оваа 2023 година. Нема ни ребаланс на буџет, не знаеме ни, а гледаме дека ништо не е потрошено на капитални проекти, така да Македонија си тапка во место. Единствено што глумат дека работат се Ковачевски и Османи, додека настрана Груби и Али Ахмети се тие кои што и тоа како си ги товарат нивните вагони со милиони, а некој овде ќе ни глуми дека е загрижен за македонските граѓани. Кога сме кај овие посети во ваков облик и со ваква мисија,
се поставува прашањето каде е нашиот суверенитет и внатрешното уредување. Зошто ни се потребни вакви мисии, зарем не треба сами да си го средиме и уредиме нашиот дом? Кога велам дом, мислам на мила Македонија. Точно така, суверенот во Република Македонија се македонските граѓани. И како што неколку пати, милион пати имам напоменето, Ковачевски, Бујар Османи не ги слушаат македонските граѓани. А тие велат 80-85% дека не се за вакви уставни измени под бугарски диктат. Конечно, никој од оние кои што доаѓаат од надвор да не убедуваат или да ни кажуваат дека ова е последната можност, кога се случуваат парламентарни, локални, председателски избори, тие немаат право на глас во Република Македонија. Овде суверен се македонските граѓани, оние кои што гласаат на избори и оние кои што кажуваат, даваат поддршка, но исто така доаѓа и ден кога ја одземаат таа поддршка. Тој чин брзо му следува на Ковачевски да се увери конечно еднаш преку избори да види што мислат граѓаните. И едноставно одбројани им се деновите. Јас сум убедена, ниеден притисок не може да влијае на нас, освен притисокот на нашите граѓани, на македонците, кои што и тоа како, притискаат, се уплашени. Секако ги разбирам зошто се уплашени и треба да бидат уплашени, но во исто време ќе им порачам да бидат и мирни, затоа што оваа постава на ВМРО-ДПМН нема да го направи она што се случи во минатото. Во средата се наврши една година од првата политичка меѓувладина конференција во Брисел, кога беа отворени преговорите, но не почнати. Ова ненародна влада и тој ден не убедуваше дека сме ги започнале преговорите, притоа намерно и застувајќи го фактот дека во така наречениот француски предлог има неколку предуслови, а една од нив е уставните измени, односно вметнувањето на бугарите како предуслов за започнување на преговорите. Докаде е Македонија на една година од првата меѓувладина политичка конференција? Пловили бродот на вледачкото мнониско или пак тоне, како што вие пред некој ден, обраќајќи им се на пратениците од парламентарното мнозинство, рековте, вашиот брод не плови, туку Ахмети и Груби велулкаат за да мислите дека пловите. Како гледате на изјавите, односно условите кои доаѓаат од дел од албанскиот политички блок, дека ќе ги поддржеле уставните измени, ако се избише квотата 20% албанскиот јазик? Што се случи во теков на изминатава година, односно после првата меѓувладина конференција? Речи си ништо, освен што бродот на Али и на Груби се натовари тоа како добро со нели законот за Бехтелиенка изградба на дел од коридорите 8 и 10. И сето тоа македонската јавност, барем до сега, со ниту еден вагон на асфалт, барем истурен, дори и таблите кои што ги има поставено така триумфално, кога го отвара овој пред, мислам дека таа во Тетово ја нема. Значи, не е ништо започнато, а веќе од македонскиот буџет, од буџетот на македонските граѓани недостасуваат, мислам дека стасавме до 167 милиони евра. Тоа се поени затоа што не е реализирано дел од она што го ветиле со договорот и нешто е слично како нели со ова со уставниве измени. Ветиле дека нешто ќе реализираат, без за тоа да добијат дозвола и да ги информираат останатите и затоа имаат сега проблем, но да, поените ги плаќаат со македонски, со народни пари. Е сега во однос на барањата на албанците, нели да, како велат тие, ќе гласале за промена на устав, ако се променело делот од уставот каде што стои дека се 20%. Ги имам еднаш подсетено дека ова е составен дел на Охридскиот рамковен договор, за кој што самите тие не дозволува да му се чепне ни точка, ни запирка, и кој што на нивно барање со последните уставни измени, повторно се направи абсурд, се додаде во преамбулата на уставот. Замислете преамбулата, која што е еден вид на предговор, кој што опишува како дошел чинот на формирањето на првиот устав, и сега уставов од 91 година, вие го дополнувате во 2018 со Охридскиот рамковен договор, кој што се случил во 2013. Само да го објаснам абсурдот. И сега сами себе се побиваат, не дозволува никој да им го чепне Охридскиот рамковен договор, не баре тој е само за нив,
и само тие го прославуваат во Република Македонија. Еве јас конкретно, јас сум од Гостивар, јас сум во Гостивар малцинство, затоа што сум 20%. Дали тие се грижат за тие 20% во Гостивар, како што сакаат во Република Македонија да биде грижата за тие 20%? И до кога тие ќе ословуваат? Знаат ли поинако да функционираат, освен со условување? Нешто слично како она што ни се прави во надворешната политика. Ако се демократи, ако се со европски вредности, за нив не треба да биде битно процентот или не, но треба да знаат дека Република Македонија носи име Македонија, затоа што во неа мнозинство на народ е македонскиот. И затоа службен јазик и јазик за официјална употреба надвор од Република Македонија е македонскиот, затоа што Македонија е една. Нивниот јазик има матична држава каде што се употребува. И не е ништо спорно да го употребуваат онаму каде што на вистина ги има. Но да наметнуваат и да се прават жртви, ниту се жртви, ниту онаму каде што не живеат албанци има потреба да се користи овој противуставен јазик, закон за двојазичност, а во суштина беше закон за употреба на албанскиот јазик. До кога албанците во Република Македонија нема да бидат задоволни од сите права и привилегии кои што ги имаат, и секогаш со било кој ваков сериозен чин, иако за нас следнава промена на устави апсолутно е неостварлива и нема да се случи, тие еве повторно користат прилика да привлечат внимание и повторно да условуваат. Само ќе ги прашам дали исто така се грижат за 20% кои еве конкретно ги има во Гостивар, а се македонци. Господја Стојановска, како ќе ги прокоментирате изјавите на оние министри дека били излажани од нивни колеги министри во владата, пред се од ресорниот министер за економија Бектеши, околу спојувањето на концесиите за рудниците Јеловица и Штука, познати како рудници на смртта, како што ги нарекоа нели екологистите. Како ќе ги прокоментирате нивните изјави дека не знаеле што поминало, а што не поминало на владините седници и на што упатува ваквото незнаење? Зошто Ковачевски се уште чека и не го разрешува овој од функција овој министер за економија, бидејќи спрема зборовите на министрите од СДСМ, тој излажал дека управниот суд ја задолжил владата да ги спои концесиите за рудниците Јеловица и Штука? Да, доста актуелна тема беше ова, но јас би ја квалификувала како и досега што се случувало во вакви сомнителни работи. Лоша глума од страна на СДСМ, но одличен дел за луѓето на Дуј. И сега, Ковачевски да го разреши Крешник Бектеши. Ве молам, Ковачевски, ако му дојде да кивне, да кива, треба да праша дали смее да кивне, а не да разреши некој министер на Дуј. Ве молам, кога беше лидерската средба, кога му понудивме да имаме широка влада без Дуј, тој така неспретно, бидејќи не бил подготвен на такви подготвени понуди од страна на Мицковски, како изјави. Еве, местата на министерските места на СДСМ, тој не сме име да им спомне на министрите на Дуја, не пак да ги разрешува или да ги санкционира, или да ги повика одговорност. И да, сега ќе глумат дека се излажани. Како се излажани, значи тие не се способни за да ја вршат таа работа, се извинувам. Но глумат дека се излажани, глумат дека ќе постапат по волјата на македонскиот народ и конечно, каква и да има разрешница, повторно ќе биде добитник Дуј, затоа што фирмата која што за ова веќе е ангажиран, нешто слично како со Бехтел и НК, ако не го реализираат она што и го ветили и што го подпишава, ќе си добие парична надокнада за нереализираниот договор. Ме разбирате? Значи, овие глумат дека се излажани, но секогаш по позадина добива добитник за голема сума на пари станува збор. Секогаш се Дуј. И затоа така изигруваат дека се моќни. Но нивното богатење е исклучиво противзаконско. И никогаш тие на назад не одговарале за ништо. Никој немал храброст да ги повика на одговорност. И се свесни дека сега тоа време
му се одбројани деновите. Се свесни дека кога Христијан Мицкоски ќе стане премиер, нема да има милост за никој. Не затоа што Христијан Мицкоски ќе се меша во судството и правосудството, туку заштоа што ќе ги тргне токму рацете од судството и правосудството и секој кој што ќе пресудува, кој што ќе постапува согласно закон, и тоа како ќе има многу работа, не треба никој да му врши нарачки. Но оној кој што мисли дека ќе продолжи како и до сега, бидејќи нели знаеме судиите, тие места си имаат и мандати, тие само согласно закон. Не да се плашат да постав согласно закон. Е таа можност ќе ја добијат кога ВМРО ДПМН ќе дојде на власт и Христијан Мицкоски ќе стане премиер и тоа ќе има, и тогаш ќе имаат полни раце работа. Ќе одговара дури и судија ако не постапува. Ние во Македонија имаме предмети кои што никој не знае кај се скриени, во која фиока се, па и за тоа се одговара во Европа. Тоа не се европски вредности. Или некој за сметка на народот ќе се богати и после ќе условува. И после ако го фатите дека врши криминал, ќе ве обвинува дека сте имате фобија против одредена етничка заедница. Не ве мола. Доста гумите жртви само тогаш кога ви одговара, а давате сила тогаш кога некој ќе ви се повлече. Од ВМРО ДПМН нема такви луѓе кои што се повлекуваат или кои што склучуваат вакви нечесни договори, па после глумат дека се излажани, како беше, мора да се подсетиме и на случајот со сопругата на Ковачевски, кога тој не присуствувал на седницата на влада, кога нејзи се продало земјиште за 70 денари квадрат беше. Какво е тоа подценување на македонскиот народ? Мака мачи народот македонски, ден за ден врзува, а овие гледајте што прават. И после глумат дека биле излажени, дека не биле присутни на седница, па ме мова. И ако за ова не треба да има одговорност, тогаш ние воопшто не треба да постоиме. Оваа држава, ако не се исправи на стабилни, на вистински нозе, прво треба се започне со правосудството, со законите. Имаме закони, но никој не ги почитува. Никој не ги спроведува, никој не проверува кој го крши законот. Никој не сме да реагира ако некој го крши законот. И мене ќе треба некој да дојде да ме убедува за некаква си можност при здрави очи, при уши, при она што се го гледаме. Само треба да дојде денот ова криминална власт да замине и се ќе започне како што треба. Не треба да се има оче, да се губи надеж, че има надеж за Македонија. Само оваа гарнитура на власт криминална да се тргне. Ако меѓу нив некој се освести, слободно, нека продолжи во идејата за успешна Македонија. Но ако иста ва гарнитура на луѓе, исто мислат да продолжат да работат, тогаш и тоа како ќе одговара. Како ќе ја прокоментирате изјавата на Министерката за животна средина Кая Шукова, која изјави, цитирам, рудник нема да има затоа што ставот на министрите од Социјал-демократскиот сојуз е ист со ставот на граѓаните од Струмичката општина и околните општина. Завршен цитат. Докаде ќе одат овие од оваа ненародна влада со подценување на интелигенцијата на македонскиот народ? Мислам дека оваа тема веќе изработив на претходниот одговор на претходното прашање. Нема докаде да одат. Им се гледа веќе, знаете, им се гледа крајот, тунелот, нема ни светло, ни предложение. И тоа е, колку да глумат дека го слушаат народот, апсолутно ниту го слушаат народот, ниту знаат што работат. И ете, која ќе бидат обелоденети од страна на јавноста, на медиумите, на опозицијата, тогаш глумат дека се граѓански сервис, народен сервис, дека не биле во тек некој нешто им подметал, но еве поминаа неколку дена, излезе вистината на видело, така да не можам да очекувам од луѓе кои што работат под уцени, кои што склучуваат нечесни договори и после да глумат дека се народен сервис. Едното со другото не оди. Така да Кая Шукова, мислам дека била свесна кога прифатила да го завземе местото на министерка за животна средина, што ја очекува, бидејќи таа беше единствената од оние нови имиња при последната реконструкција на влада, која што барем беше адекватна, соодветна, затоа што мислам дека имаше 20 години работен стаж во ова министерство, и ако таа не беше свесна со какви проблеми ќе се соочи, со какви луѓе, бидејќи дури не стана од вчера вакви, тогаш треба да биде и храбра,
да завземе вистински чекор и вистински позиции. Мислам дека ќе следуваат уште епизоди од оваа серија со Стоиловица и со нели она што глумат дека лажат, така да останува да видиме, но не случајно она народната на лагите се кратки нозете, така да сега се име собрано. И вакви внатрешни теми и надворешните теми им се при крај, така да се име собрано. Очекувам катастрофален распад на ова криминално дуо, точно да не знаат од која страна да си го фатат патот и да земат или да бегаат, или да си подготвуваат досија за посудници, по затвори и така натаму. Крајот и тоа како им се ближи. Уште мало околу ова, како ќе ја прокоментирате изјавата на премиерот Ковачевски дека бил на страната на народот, иако народот неколку дена поред протестира токму поради незадоволството од одлуките на оваа ненародна влада, на која Ковачевски нели е насаден како премиер без да биде избран? Како може Ковачевски да биде на страната на народот, кога тој не е избран од народот? Но човекот не знае што зборува, верувајте ми, тој е инсталиран, тој мислам дека докаже и потврди дека можело да ни се случи и полошо од тоа што ни се случи со Зоран Зар. И тоа за пократок период. За пократок период. И едноставно мислам дека не вреди да се коментира дали Таче бил на страната на народот кога тој не е избран од народот, кога тој нема срам да глуми дека е премиер, кога тој во собрание самиот си кажа дека е избран во партиски штаб. Што бараме ние од овој човек некоја разумна изјава или разумна постапка или не знам што значи. Крајно демотивирачки, свесна сум за сите македонски граѓани, но и подценувачки од друга страна. Македонскиот народ сето ова еден ден за сето ова ќе мора да се дигне, да се реваншира. Не, кога зборувам вака, не мислам на никаква револуција или востанија, туку само ги очекувам што поскоро да се случат следните парламентарни избори. Тука македонскиот народ ќе го искаже сиот овој револт за сите овие понижувања, вакви лаги, вакво гледање во очи и мислење дека некој ви верува кога го лажете во очи. Значи, се ќе заврши многу скоро, нека се мислат каде тие ќе одат, со кој народ тогаш ќе зборуваат, дали ќе му велат дека некој ги излажал за се тоа да го прават, или дека тоа свесно или несвесно го правиле. Едноставно, секој човек без разлика, еве нека и премиер и министер, конечно секој ден и еден ден мора да одговара за своите постапки. После информацијата дека на црната листа се најде и бизнисменот Урце Камчев, пресконференција имаше американската амбасадорка Егелер. Како ќе ја прокоментирате таа пресконференција, која, како никогаш до сега, говореше толку експлицитно и со јасни фусноти дека се работи за едно криминално досие? Каква пораќа праќа Америка и дали ова може да се поврзе со моментот за уставните измени? Поточно, дали ова е еден вид на некаква порака до вас, пратениците, и до раководството на ВМРО-ДПМНЕ и раководните структури на другите ваши коалициони партнери кои имаат пратеници во собранието, дека и на вас може да ви се случи истото, доколку не ги гласате уставните измени? Јас кажам дека на 2018 навраќање ќе има само кога ќе дојде чинот да одговарат оние од другата страна кои што апсеа пратеници, кршеа закон, оценува и слично. Ова не е прв пат да имаме ставање на црна листа на македонски граѓани, но е интересно зошто, например, да е од интерес на политиката личност која што во моментов е бизнисмен. Ако се навратиме на оној последниот предходен случај, каде што и тоа како се работеше за личност која што е партиски активист, висок партиски функционер, па дури нели и градоначалник на една општина, па би направила и една паралела. Но во ред би рекла, еве, овде ако се работи за бизнисмен, па нели како беше амбасадорката кажа дека тука ќе бидат ставени под лупа и оние кои што соработувале со него, тогаш би направила една паралела. Мислам дека и градоначалникот на Струга и тоа како си имаше еден бизнис и фирми кои што соработуваа со него, може би
чуден бизнис, ама бизнисот се однесуваше на купување и продажба на дипломи. Е сега, интересно е исто така што јас верувам дека оваа одлука има сериозни индиции, но и ова е сигнал, односно доказ дека во Македонија не функционира правосудниот систем. И едно прашање, што се случи со оние луѓе или што се случува со оние луѓе кои што е во изминати години од изминати високи представници на Американската амбасада биле обелоденувани како луѓе кои што се на црната листа. Добар дел од нив се еден денес пратеници, добар дел од нив немаат еден денес одговарано за ништо. Може би тоа е прашањето кое што треба да ни го постави не Америка, сами себе да си го постави. Да не речам, карванот си врви, една актуелна топ вест ќе помине, но ништо друго не се сменува. Мора да се промени функционирањето на правосудниот систем во оваа држава и ако некој мисли да го поврзува Камчев со ВМРО ДПМН, кажа во моментов Камчев е актуелен бизнисмен, јас себе само за јавноста, може би за медиумите да прашам, бидејќи нели најавија дека и оние кои што соработувале со фирмите кои што соработувале со овој бизнисмен ќе бидат ставени под лупа, па може би македонската јавност не е запозната, може би ова што ќе го кажам и шпекулација, дали знаат дека Зечевич, генералниот секретар на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, е председател на надзорниот одбор на Стопанска банка Битола, која што е собственик на Капчев. Затоа велам, бизнисмен е во моментов човекот, но ако мисла да го поврзат само со ВМРО ДПМН, може би треба да го слушнат или еве само да кажам да го проверат и ова како вест или како шпекулација. Ние треба самите да си ги работиме, конечно тука би завршила со одговорот на ово прашање, сами да си ги работиме нашите работи. Не некој од нас да не подсетува, да не опоменува како мали дечиња. Ете, заради ваквите луѓе имаме третман на мали деца, па некој од надвор ни кажува кој кршал закон, кој треба да одговара, но истиот тој надвор треба и да провери, како што реков, дали сите кои што се нашле на таа црна листа до ден денес одговарале, каде се наоѓаат во моментов и кој е нивниот статус. Така. Дали ставањето на бизнисменот Орце Камчев на црната листа на State Department-от, токму во деновите кога уставните измени влегуваат во собраниска процедура, не ве упатува на истото сценарио со промената на уставот со што го променија и историското име на Македонија? Може би за пошироката македонска јавност така одат размислувањето. Јас би кажав цврст е ставот во пратеничката група на ВМРО ДПМН. Тука ги имаме колегите кои што и тоа како ги претрпеа сите кршења на закон и устав во таа 2018, но и ден денес е тука. Знаете, македонците имаат една особина со која што треба да се гордеема, тоа е пркосот. Дури сега се јавува пркосот кај многумина, затоа велам, после сите случувања од 2018 година, после фактот дека со променето име, а се уште не сме членка на Европска унија, сега треба дилемата, колебањата, храброста да се бара во страната на пратениците на пратеничката група на СДСМ. Тие треба добро да размислат дали вреди да направат чин на уште едно велепреданство кон собствениот народ, со огромно прашање дека тоа повторно би не довело до Европска унија. Криминалци, луѓе кои се богатат на сметка на собствениот народ, луѓе кои ве лажат, луѓе кои ве пљачкаат при собствени очи, не може од нив да очекувате дека ви ја говорат вистината, затоа што тие утре кога нема да се случи чинот Македонија да стане членка на Европа и со ова условување, тие ќе си заминат. Или ќе завршат за дрешетки. Нема да им биде гајле што македонецот ќе остане се уште сиромашен, што македонецот ќе остане и со променето име, и со достоинство, и со се, а повторно без да биде Македонија членка на Европска унија. Затоа, ние од ВМРО ДПМН и коалицијата велиме дека е
преку од доста, дека ова повеќе не смееме да дозволиме да се случува. Повторно некој да не оценува, повторно некој да не убедува дека тоа е најдоброто решение за нас, не. Најдобро решение за Македонија и македонците е самите да се обединиме и самите да си ги преземеме работите во своји раце. А тоа што значи? Работа, работа, многу посветеност, не верувам дека ќе биде лесно кога ВМРО-ДПМНЕ не ќе дојде на власт. Но кој ако не ВМРО-ДПМНЕ? И не чека многу работа. Прво со Луѓево кој што извршија велепредарство, кој што правиа криминали, тие мора да седнат на обвинителните клупи да одговарат за сето ово, како би дале доверба кај останатите дека Македонија навистина е сериозна држава. А после обнова, и тоа каква обнова на Македонија? Не руинира. Ако првата гарнитура на СДСМ на времето ги затвори фабриките гигантите во Република Македонија, сега немаат да затвораат гиганти. Сега се на лакомиле на рек Битола, па гледате дека хараат со бизнисите со струја и конечно сакаат да го уништат македонскиот бизнис преку овие последни предлози за даночни реформи со кои што буквално ќе земаат класичен арач од најуспешните македонски фирми. И која е пораката? Која е пораката за луѓето кои што си ја сакаат државата, сакаат да работат во неа, сакаат да придонесуваат? Овие сакаат и нив да ги избркат, сакаат сите да не избркат. За никој од нив утре да не одговара, па тоа нема да се случи. Тоа нема да се случи, ќе останеме тука, ќе одговара, а Македонија ќе ја биде. Но без нив, односно без вакви како нив и такви кои што размислуваат како нив. Господја Стараска, како гледате на изјавите на Пасиев, и покрај тоа што тој не е тука, сепак ќе поставам прашање, бидејќи се однесуваат за негови изјави, дека изјавата на Мицкоски, дајте ми 61 пратеник за да спасиме Македонија, бидејќи секоја бројка испод 61 пратеник ќе биде историски пораз, е пролупана теза и дека пораз за македонскиот народ ќе било ако му се даде 61 пратеник на Мицкоски и на ДПМНЕ, како што Апасиев во последниве неколку месеци ја нарекува вашата партија. Како гледате и на изјавата која даде на една национална телевизија, а која гласи, цитирам, не дај Боже ДПМНЕ да ја чува македонштината, тогаш значи сигурно ќе ја загубиме. Да не беше левица со два пратеника внатре, досега ќе поминеа и уставни измени и се. ДПМНЕ си пукаше во нозе со прифаќање на широка влада, не знам кој ги советувал, завршен цитат. Како гледате и на неговата изјава дека цели општински комитети сакале да преминат во левица и дека после изјавата на Мицкоски за широка влада, таа недела имале 300 пристапници, а пред тоа просекот секој недела им бил 31 пристапница. Изгледа напредуваат, но далеку се од ВМРО-ДПМНЕ и нормално, за да бидат славни, мора да го споменат ВМРО-ДПМНЕ. Во суштина, се сеќавате вие пред изборите 2020 што се тие луѓе петуваа, што се реализира. Па нив за пари, за лек не можете да ги најдете во собранија. Нив ги немаше на клучни собраниски расправи. Освен на стартот, да направат некоја сцена за на Фейсбук или за на насловно во некои портали, нигде ги нема. Суштински, замислете, имаме универзитетски професор по право, нигде го нема. И тој ќе говори сега за тоа што ќе се случи ако ВМРО-ДПМНЕ не освои 61 пратеник. Оплашејќи се од тоа, тој токму ќе работи на спротивното. Токму ќе работи на спротивното. Верувате во Република Македонија, колку што се плашат од ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ и ДУИ, мислам дека повеќе се плашат и луѓе како Левица и останати, затоа што знаат дека ако ВМРО-ДПМНЕ освои власт и ВМРО-ДПМНЕ не биде оценувана, дека и тие еден ден ќе се најдат на тапет. Затоа што и тие би можеле да се стават на една листа за одговорност, бидејќи тоа како се одговорни за многу лоши работи кои што и се случија на Македонија. Конечно, Заев кога беше премиер одговорница кажа дека го платил Апасиев да работи за тоа ВМРО-ДПМНЕ да има помалку мандати освоени на последните избори. Апасиев беше тој кој што велеше дека ќе го врати името. Не видов дека го врати. Знаете како на такви луѓе многу им е полесно да говорат од надвор кога не се во институции, а кога ќе влезат во институции да не можете, како што кажав, да ги видите ни за леп, ни за лек.
Од такви гласноговорници, ете до тука ни е стигната Македонија. И од такви патриоти кои што се силни само за да бидат на насловна страна, а во суштина ништо немаат направено конкретно, и секогаш ако нештото не им одговара, ќе кажат дека ПМРО ДПМН не било тука, не гласало и така натаму, а никогаш, еве и тие уплашени како и они од СДСМ, овие пак уплашени не смеат да ги искритикуваат СДСМ. Затоа што се сервилни, затоа што се патриоти на батерии, ги има многу такви, и јас знам дека сета борба на следниве избори, кога и да се случат, ќе биде против тоа да има најголема сконцентрирана моќ во предничката група на ВМРО-ДПМН. Но ВМРО-ДПМН, доколку би ја добило довербата од 61 и повеќе пратеници, од било колку пратеници, секогаш добиена голема или мала доверба за нас значи одговорност. Ако ние имаме преку 61 пратеник, тогаш само и единствено ние ќе одговараме за се што ќе превземеме во иднина. Така да, за нас, многу пати вам кажано, да добиете доверба, ќе значи пред се одговорност, а не ќе значи пазарење, па дали Динча, па Сија, ќе го земеме со нас или нема да го земеме. Нека не се плаши за ВМРО-ДПМН, нека гледа тој во партијата негова, од која што мислам дека си има проблем човекот, па затоа со вакви лажни вести излегува, и како што реков, мора да го спомене ВМРО-ДПМН за да биде читан и гледан. Нека дојде малку во собрание, нека поработи, нека го видат, нека земе збор, нека предложи некој корисен закон. Еве, последнава нова пленарна седница има два добри предлог закони, кои што добија од нас поддршка, но за да истите се разгледуваат, бидат ставени на дневен ред, тоа треба да го направат неговите колеги од СДСМ, а тие тоа не го прават, а тој нив не ги критикува. Затоа што знае дека ќе добие најмногу следеност, ако го спомене името на ВМРО-ДПМН, и добро е, треба да биде така, мислам дека ваквата антиреклама од вакви типови, тоа како некогаш може да ви дојде добро, и паметниот македонски народ, и тоа како, добро да знае за што се работи, и истото да го преточи, како што кажав и онај пат, кога ќе се случат избори, затоа што секој вака изгубен, залутан глас кон вакви патриоти на батерии, ете тој ја чинал Република Македонија многу, и затоа мислам дека ќе има поправка на сето ова, на првите избори кои што ќе се случат, без разлика дали ќе бидат предвремени или ќе бидат редовни. За скоро. Како гледате на изјавата на Оливер Андонов, дека изјавите кои ги дава председателот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски се адхок изјави? Како гледате на тврдењата на Андонов, дека немало извршен комитет, ниту потврда на некакви одлуки на извршниот комитет на партијата, ниту пак некакви одлуки на централен комитет за оние изјави кои ги дава Мицковски? И како гледате и на тоа што тој гледал со голема резерва на анкетите кои покажуваат висок процент на довербата во ВМРО-ДПМН и во Мицковски од страна на македонските граѓани? Добро, Австралија, што го памети се уште овој лик. Многу малку се споменува. Значи, по вакви ликови очекувам да станат почесто вести. Те и овие, значи, се што кажуваат е само резултат на нивната нереализираност во ВМРО-ДПМН, а имале можност, добиле шанса. Нивна била одлуката да станат критикувачи на ВМРО-ДПМН, така да немам што да коментирам. Не може еден профил на ваква личност да говори за тоа кој како се чувствува, како се однесува на седници на извршен комитет. Многу слично ова ме подсетува на предходниот период, затоа прогнозирам дека и тоа како вакви ликови ќе се појавуваат, проевропски или не знам какви, кои што ќе зборуваат дека нема демократија во ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН се докажа. Сите удари ги издржа стоечки. Петта, шеста година е со нов председател. Мислам дека сите прогнози за распад, за нереформирано, за не знам какво ВМРО-ДПМН е паднаа во вода, сме издржале многу, ќе го издржиме уште ова малку. Мислам дека пред нас имаме многу посериозни предизвици, дека не чекаат избори,
дека не чека многу работа после избори, ние за тие избори треба да бидеме подготвени со сериозна програма, програма која што мора да биде реализирана, не само да биде сочинета од памфлети како со нашите предходни победници на избори, условно кажано победници, но да, луѓе кои што после избори ние подаре държавата, така да на вакви ликови, на вакви изјави, на вистина немаме многу, многу време да одвојуваме, лечи имаме многу посериозна и подговорна работа пред нас. Ке морам барем малку да посветим внимание, затоа што ако не му се одговори на оно тие што оговорат, стопати каже на една лага може да постане и вистина. Господја Стојановска, дали Османи, која говори за некаква европска фракција во ВМРО, мисли на Оливер Андонов, и дали се уште во ВМРО допамане вакви како што е Оливер Андонов, но и други претходни како Филип Петровски, Петар Богоевски, како поранешниот член на ВМРО ДПМНЕ Јован Андоновски. И кога сме веќе кај Јован Андоновски, како ќе ја прокоментирате неговата изјава од пред некој ден, која ја даде на една национална телевизија, која изјава е само повторена од негов Facebook статус, дека партијата немала демократски капацитет да им даде на пратениците можност самостално да одлучуваат, и дека ВМРО ДПМН од прозападна партија станала антизападна партија. Па повторно ќе можам да свртам како за овие претходниве што коментира. Не можам да разберам кој на ова би поверувал дека ВМРО ДПМН не им дава слобода на претениците. Еве сега ќе се убедат во вторник, а најдоцна на 18 август и ќе видат за каква слобода и за каква демократија се работи во партијата. Конечно, партијата е организација која што завзема еден заеднички став, а нели консултирајќи ги предходно сите партиски тела. Ниту еден став официјално соопштен на ВМРО ДПМН не е поминат, а да не е усвоен со мнозинство или едногласно на било кое партиско тело. Јас не знам, на вистина ова докажува дека сите се загрижени само за ВМРО ДПМН. Како овие ликови не се загрижени за тоа дека после лидерската средба некој имаше состаноци и заземаше ставови. Некој од владеачките партии, како нив не ги скритикува за тоа дека дали и колку се демократи. Значи, сите, точно е тоа дека стопати повторена лага станува вистина, но верувате, се е веќе обелоденето, се знае. И точно е дека сите копија, сите стрели ќе бидат насочени кон ВМРО ДПМН. Свесни се луѓето дека едните дека ВМРО ДПМН е единствениот спас за оваа распадната Македонија, а другите дека нема компромис со Христијан Бисковски и со ВМРО ДПМН и дека ако сгрешиле, ако мислат уште да грешат, дека ќе одговарат. И затоа со сите сили ќе се здружат. Ќе се здружат, значи луѓе кои што комбинации кои што ни на сон можеби не сме можеле да ги помисле, сите ќе се здружат. И можеби ова досега е малку во споредба на она што не очекува, ако е краток период. Но подготвени сме. Издржавме многу, ќе го издржиме ова уште малку. Не заради нас лично, него заради она што на вистина вреди да се направи за Република Македонија. Во спротивно, ќе не нема и нас и неа. За мене е тоа најбитното. Имења, презимења, дошле, прошле, заминале. Партијата секому му дава шанса. Може би околностите за некој биле такви, не се погодиле сите околности, некој не успел да дојде до израз, некој погрешил, некој не се пронашал. Сето од ова е можно. Но да критикувате неосновано, да измислувате, не сакам да помислам дека е тоа платено или не знам како наградено. Мислам дека е тоа нечовечки. Тоа не е одлика на еден чесен и достоинствен македонец. Еден ден за многу работи, многу луѓе ќе се каат. Но сепак ќе кажам, најбитно за нас и за ВМРО ДПМН Македонија да се исправи на цврсти нозе. По секоја цена тоа сакаме да го успееме и да го докажеме. Подготвени сме на многу ниски удари. Ќе ги издржиме, верувајте. Се е вредно само за нашата Македонија. Како ќе ја прокоментирате изјавата на председателот Пендаровски дека никој не ги разбирал аргументите на ВМРО ДПМН на темата за уставни измени? Толку ли Брегу Пендаровски го заборави македонскиот јазик и лесно се навикна на нивниот нов северно македонски јазик, како што веќе почна и да го нарекуваат,
та сега не ги разбирал аргументите. И кога сме кај Пендаровски, како ќе го прокоментирате неговиот повик до диаспората за да помогне, односно да продолжи да лобира за заокружување на нашите европски интеграции? Повикот го упати од обраќањето на првиот македонски симпозиум, што го организира контраверзната Обединета македонска диаспора во Скопје, при тоа додавајќи, цитирам, неспорен е фактот дека голем дел од придобивките и добивките и добрите практики што ги имаме се донесени токму благодарение на успешните сонародници, желни да ја видат својата прва татковина успешна и развиена, притоа одбегнувајќи го, нели, да го изговори името Македонија, па дури ниту со новата кованица. Така, јас жалам што ете Пендаровски како председател на, на Република Македонија многу пати до сега има докажано и покажано, или би рекла секогаш доцна реагира и од после сваќа, односно од после работите му стануваат јасни. Се сеќавате дека пред да стане председател или за време на кампањата излезе едно видео каде што тој граѓаните на Република Македонија, односно гласа, поедини гласачи, ги нарече стоци. Од стока. Или овци, како веќе. Овци во трн. Мислам дека не помалку понижувачки е и ова, ова негова изјава да тој вели никој не го разбира ВМРО да помане. Дали за него никој се 85% од македонскиот народ. Бидејќи тие многу добро не разбираат, исто и ние нив. И за тоа како постапуваме. Жалам. Жалам што ваков лик ни е председател на Република Македонија. Знаете дека против кандидат на Пендаровски од 2019 беше, беше професорката Гордана Селјановска Давкова и тоа како че имавме разлика во представувањето на државата доколку Селјановска за малку не успеа да стане председателка. Но ете, секоја грешка, зборувам за тоа, иако не верувам дека вториот круг на тие избори помина регуларно и дека оставија на волјата на народот, но еве ја цената, еве кој не представува, еве какви изјави дава, еве како се плаши да го употреби името на државата на која што е председател. Едноставно потонети во собствените лаги и срамови, не би сакала ни повеќе ни збор да коментирам за ваквите ликови. Лесно е некогаш, знаете како преска кога говорев и за Апасиев, а негде сега некој од нашите следачи истото го пишава, ама често пати го употребувам, особено кога се говори за левица, дека е најдобра варијанта е кога на соговорникот пробуваш, односно практикуваш да му го кажеш оно што тој сака да го слуша од тебе. Многу почесно, многу е подостојно, многу е посериозно да му ја кажеш реалноста. Предпоставувам дека сфативте за која паралела зборувам, да. Речи, нели, Бича Апасиев беше тој кој што ќе го враќаше името на државата. Тој процес не може да се случи преку ноќ, ниту кога Димче Апасиев со 20 пратеника би влегол во собрание, туку тој процес е долг, затоа што долго време Македонија се распрчувала, се разнебитувала, се работело на промена на внатрешните ставови, на промена на генерации, на млади луѓе поинаку да размислуваат, така да долг би бил процесот евентуално тоа да се случи, но со сериозни луѓе, со луѓе кои што и тоа како, преку работа би ги обединиле сите македонци, без разлика на политичка припадност, зошто да не се случи тоа. Но онака стилот на Димче Апасиев или еве луѓе во кои што станаа председател на држава, чие што име не сакаат да го употребат, чие што народ не сакаат да го слушат, мислам дека е доказот, односно покажува зошто дотука стигна Македонија. Се работело на тоа долго време, некој свесно или несвесно ги прифаќал тие обработки, тие убедувања, како што кажавме, но има се уште луѓе кои што можат да го донесат оној светол зрак за Македонија, кој што полека, но сигурно пробива, и мислам дека е дојдено време за крајот на криминалот и на македонските срамови и почеток на една огромна, голема обнова. Многу пати имам кажано, верувам во тоа и тоа како
ќе се залагам да бидам учесник во таа обнова, исклучиво само со работа и со дело. Господја Стојановска, повеќе од јасно е дека со прифаќањето на се она што Бугарија го побарала од македонската влада, особено со прифаќањето на францускиот или поточно бугарскиот предлог, Македонија ќе остане без историја, без култура, без наследство и дека јазикот ќе биде диалект или форма на бугарскиот, се разбира, доколку и понатака или понатамо остане ова ненародна влада на власт. Гледано од надвор, сето ова што ова ненародна влада и го прави на Македонија и на македонскиот народ, изгледа како одземање на последното, а тоа е надежта за која велиме дека таа умира последна. Дали тоа истото го гледате и вие кои што живеете во Македонија? Како да се спречи сето тоа, господја Стојановска? И каква порака ќе испатите до македонското гласачко тело, до македонскиот народ и до македонските граѓани? На што треба да внимават кога ќе застанат зад параванот на денот на гласањето, било тоа да се предвремени или редовни парламентарни избори? И од колкаво значење ќе биде бројноста на изразеност на денот на гласањето? Точно така. Јас многу пат имам кажано дека она фраза сите се исти произлезе не толку од македонските граѓани, колку од луѓето од таборот на власт. И тоа ја продуцира многу брзо од како дојдоа на власт. Така им одговараше, затоа што увидоа дека не ги бива, дека не можат да реализираат она што ветија, и би рекла за година дена од како тие дојдоа на власт, почнаа да ја шират тезата сите се исти. Значи, тоа е уште еден доказ за нивниот крах. Да вие последна година владење почнете да го убедувате народот дека сите сме исти, и на секоја нова нивна грешка тие да се повикуваат да бидат а вие како направивте. Значи, ако тогаш ВМРО ДПМН е вработувало, сега овие може да вработуваат уште повеќе. Така им одговарало, видоа дека власта сака да ја злоупотреба. Не власта да ја употреба за да докажат дека не се исти, ако не сме ние биле добри во тоа време. И сега таа теза зрееше, сега мислам дека доживува кулминација, дека сега во периодот до изборите кога и да се случат, е најмногу че работа нова. Сите се исти, нема потреба да избегувате да гласате, нема надеж за Македонија, нема кој да спаси. Седете си дома. Тоа ќе им бидат пораките. Видете, тие нема да работат. Очај. Тие знаат дека ќе изгубат, катастрофално ќе изгубат. Дури некој прогнозира дека може би помалку од 10 пратеника би имале СДСМ. Замислете. Дај Боже. Замислете на кое ниво, но да работите вие како велат да му умре козата на комшијата, да не си го гледате својот двор, тоа е крајно очај. Но македонскиот народ треба да знае дека одлуката за својата судбина, за судбината на својата еднина, за судбината на децата, за судбината на Македонија ја има секој еден од нас. И мојот, и сечи глас се број еден на следните избори. Тие ќе сакаат да не извадат на избори, ќе сакаат да не изманипулираат, да не разочараат, да помислиме дека ние не можеме ништо да направиме. Не секој глас ќе биде битен, но ќе биде битно и каде ќе заврши тој глас. Ако заврши на сметката, не само на СДСМ или ДУИ, туку и на сметката на овие ситниве подтрчувачи кои што позади нив ја бришат прашината и говорат против ВМРО ДПМН, тогаш повторно ќе се даде шанса на вакви ликови, кои што утре ќе уценува, ќе условува и ќе го критикуваат кого друг, ако не ВМРО ДПМН. Затоа што и сега, после 6 години владење на СДСМ и на ДУИ, луѓето повторно во нас гледаат спас. Повторно нас не молат за некој проблем. Или во некој случај па и не обвинуваат. Ги разбирам. Затоа што во другава страна гледаат само предавство. Не гледаат надеж. Не гледаат спас, но сета таа доверба, сиот тој револт кој што го преживеа овие 6 години наназад, разочарувања, сиромаштија, деца заминати во странство, сето тоа треба да го преточат само во денот на избори.
и да гласаат за ВМРО-ДПМН. Не затоа што сум јас од ВМРО-ДПМН, туку затоа што мислам дека после се ова треба да увидат дека единствено ВМРО-ДПМН е за спас на, од национални предаства на Македонија и на македонците и решение за сите досега извршени криминали. Ќе се плашат многу, ќе работат многу против тоа, но ако македонскиот народ биде решен, биде убеден во она што треба да го направи и истото го направи, нема сила која што може да ни застане на патот. Како гледате на она што се случи пред некој ден, поточно во средата, кога беа уапсени 15 на лица, меѓу кои еден поранешен висок функционер на ДУИ, Исмет Гури, кој пред извесен период ја напушти ДУИ и се приклучи кон огнената група, кај што е и Меджити, кој најавија нова партија. Дали ова е уште еден доказ дека поседнатото судство и обвинителството од страна на ДУИ се користи за политички пресметки со неистомислениците? Да, да, и тоа како е таква пораката? Значи, многу е јасно како бил ден дека тоа име пораката, но ви кажат, веќе и во албанскиот блок се појавуваат луѓе кои што и тоа како храбро говорат против криминалите и криминалците во ДУИ, така да нема да им успее реприза. Нема да им успее. Засејување на страф е некоја епизода која што е минато. Која што е минато. Вие гледате дека добар дел од албанците се обединуваат против криминалот на ДУИ, дека добар дел од нив не се задоволни. Дека велат дека Али Ахмети ги предал нивните идеали, затоа што времето кога Али Ахмети можеше да освојува гласови, веќи само албанското знаме и подсетувајќи или повикувајќи на 2001, се до тоа време заврши. Ние сме 20 години после Охридски рамковен договор. Нека каже Али Ахмети што направил до сега нешто во подобрување на секојдневието на етничкиот албанец во Македонија, или нека ја соопшти вистината, таа сите ја знаеме дека албанците и тоа како масовно се иселуваат од држава. Вчера беше, мислам, гостин во една национална телевизија, Фатмир Лимани. Тој е во роднински врски со Али Ахмети. Да. И член на ДУИ беше. Препорачувам да го слушнам. Или има еден кој што беше порано министер за финансии Хайредини. Тој долго време наназад го критикува Али Ахмети. Че се освестат. Че се освестат и не смеат да дозволат никој да ги вози на грб на нивната мака и труд. Затоа што албанското знаме многу пати вам кажано, не носи леп дома. Не може Артан Груби да се богати, да трпа милиони и милиарди, а другите млади, паметни албански деца да заминуваат од држава. Или да земаат дипломи купени албанските деца, затоа што се албанци, а оние паметните да се мачат или да завршат со понизок просек, па утре нивните така наречени дипломци да ги протнуваат, кршејќи закони, не исполнувајќи ги законски бараните услови, само зашто за утре да им течат бизнисите, тендерите и така натаму. Мислам дека веќе и албанецот во Република Македонија е многу свесен за тоа дека вака повеќе не оди и дека и албанецот треба да ги казни лошите политики на ДУИ, лошите политичари од ДУИ и да им даде шанса на оние кои што на вистина ќе се борат со криминалот. Господја Стојановска, разговоров сакаме да го продолжиме со уште неколку близ прашања на кои не треба долги одговори. Меѓутоа да ви кажеме дека нема да ја играме улогата на Џафери, па да ви го исклучуваме микрофонот, но сепак посакуваме пократки одговори ако е можно. Како гледате на изјавата на шефот на македонската дипломатија Бујар Османи, кој на едно телевизиско гостување изјави дека македонците се големи албанофобисти? Дали на вистина во Македонија албанофобијата е голем проблем, како што вели Османи, кој потем го води едно од најглавните министерства, а тоа е Манара, а е и албанец? Во Македонија е во подем фобијата од криминалците. А ваквата реакција на Бујар Османи е само доказ дека нема никакво друго образложение за криминалите кои што ги прават и во недостиг на било што ќе се брани со тоа дека македонците или вмровците се албанофоби. Не, во Македонија македонци, албанци, турци, роми имаат фобија од криминалци од типот на неговите сопартици во неговата партија и во партијата СДСМ. Мислам доволно кратко и јасно.
Како гледате на изборот на членови во Совет за јавни обвинители, за кој избор деновиве имавте собраниска расправа, а кој избор се прави во време кога довербата во судството е во границите на статистичката грешка? Потребно ли е било какви расправи за избор на судии во правосудството или обвинителството кога оваа влада нема капацитети да се справи со ништо освен да го развива криминалот и корупцијата, или подхитно треба да се расправа за предвремени парламентарни избори? Да, јас мислам дека единствено решение од ова обшта криза, институционална криза, национална криза, значи криза од секаков тип е се само предвремени избори. Видите, гледате, тие не се коригираат на грешките и опомените. Она што им се случи во судскиот совет, опомените од сите меѓународни фактори, за нив не значеше дека треба се коригираат. Ние сега во собрание биравме два нови члена на Советот на јавни обвинители, апсолутно копија на она за што претходно беа критикувани, што е доказ дека Луѓево немаат абер да се поправат. Напротив, продолжуваат со инсталација на нивни луѓе по институциите, со надеж и верба дека утре тие луѓе нема да ги повикаат на одговорност. Не, луѓето како овие што ги инсталираат, и овие инсталираниве, ако мислат дека ќе можат да проложат со кршење на закон, многу брзо, многу скоро ќе се разочараат и ќе одговараат и едните и другите. Кога сме веќе на оваа тема, како тече расправата во собранието околу изборот на членови и раководители на неколку комисии и како гледате на предлозите, особено на оние кои треба да седнат во раководителските фотелји? Па да, може би еден најпрво што ми текна на предлогот од Ковачевски, Марко Бислимовски, втор мандат да биде председател на регулаторна комисија за енергетика. Го знаете, толико нешто го тепа насред центар на Скопје пред некој ден, како беше и тука беше некоја бизнис делка во прашање, па го тепа на истесот кафана. Та, тако флик го предлагаат за втор мандат да биде председател на регулаторна комисија за енергетика, а после најголемите енергетски кризи во Република Македонија. И затоа јас го предложив Ковачевски завчера да биде нова мирна единица за очај. Значи, за мене ова е очај, да вие не можете да најдете соодветен и барем малку подобар кадар од овој за председател на регулаторна комисија за енергетика, а да не зборувам за предлозите за членови. Едната повторно го крши законот и не исполнува законски услов да има 15 години работен стаж. Другиот е економист, а законски оваа комисија може да има само еден економист, а веќе има еден економист, а третиот, кој што ќе се потрудиме да го направиме и тоа како славен, името му беше Александар Чеботарев, замислете, е зет за сестра на Министерката за труд и социјална политика. Нема тронка срам. Јас дори ги жалев пратениците на мнозинството што седат во сала и ги бранат фактите нивни бесрамни чинови однесувања после сиот срам кој што ги имаат направен. Катастрофа од власт. Катастрофа. Мора да биде казнета, мора да биде сменета. Господја Стојановска, како гледате на она што излезе во јавноста околу злоупотребата на децата од детското ликовно студио Кирил и Методи од Битола во политички цели, без да се прашаат и без нивна согласност и согласност од нивните родители, биле однесени на средби со бугарскиот председател Румен Радев? Знаете како, мене и вчера новинарка ме побара да дадам изјава околу оваа тема, морам да бидам искрена, не се напатим да давам изјава, зошто? Видите, мислам дека периодов сите теми каде што ќе бидат во кои што ќе бидат опфатени овие две земји ќе бидат можност за злоупотреба или за можеби дигање прашина онаму каде што не треба, така да еве и вас ќе ви кажам, не би сакала оваа тема да ја коментирам, тие деца имаат родители, значи не сакам да има злоупотреба па и онаму каде што не треба, а доколку пак има, за жал ние немаме институции кои што реагираат на многу поголеми работи, а не пак на вакви, но еве оставам за тоа да се произнесат или родителите или евентуално соодветните институции. Како ќе ја прокоментирате изјавата на бугарскиот председател Радев, кој пред два дена рече дека уставните измени
е првиот важен и задолжителен чекор, но не и последен. Во тие протоколи седат и други чекори, како што е јазикот на омраза, медиумите, учебниците, надписите во музеите, отворањето на архивите на УДБА и рехабилитација на сите репресирани. И како ќе ја прокоментирате изјавата на Османи дека протоколите според преговарачката рамка нема да бидат одредница според која се оценува напредокот на земјата, како тој што ја нарече Македонија? Тоа е потврда за сето на ние што го велиме и поради кое што нема да гласаме за овие уставни измени. Значи, нашиот источен сосед бил многу вешт во преговорите со Бујар Османи и со Димитар Ковачевски и успел се што сака да си стави во рамките на овој договор и да говори конечно вистината. Румен Радев дека не е само промената на уставот со внесот на бугарите во истиот, само тоа чинот кој што би одбил до влез во Европската Унија, а за разлика од него, нашава страна манипулира, не вешто манипулира, но сето излегува на виденија. Знаете како, може би, иако не е чесно и Бујар Османи што премолчува на ова, но Димитар Ковачевски да премолчува кој што прво доаѓа од партија, кој што е наследник на предходната нели комунистичка партија, ако или пак луѓето кој што на времето ВМРО ДПМН го обвинуваа за тоа дека соработува или работи за Бугарија. Сега толку многу се подчинија, толку многу ветија работи. Предпоставувам дека се за големи интереси и сега тие стануваат поголеми бугари од самите бугари и тие забораваат дека имаат предци, не може некој македонец сега што е жив да нема предок кој што бил настрадан од тогашниот бугарски фашистички окупатор. И тие за тоа да не смеат договорот, да се прават дека не е така, да дозволуваат со договор кој што е влезен во преговарачка рамка да може да се менуваат учебници по историја, учебници по Македонија. Мислам дека проблемот со Бугарија е на самиот почеток. На самиот почеток. Нема да се случат уставни измени, но ќе остане срамот. Дека ова гарнитура македонски политичари и тоа како ги понижија прво собствените предци, па што останало за сите останали. Тоа ќе биде запаметено за секогаш. Госпоѓа Стојановска, има ли покушај за некакво обработување на пратеници од ВМРО ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија од страна на некои амбасадори? Но поважно од тоа, дали ќе успеете да издржите на таквите притисоци? Нема обити, ако постојат спекулации, нели сите официјални средби за кои што сме дали сообщение со слика, со текст или слично, злобниците сакаат да го преведат. Апсолутно нема такво и на такво нешто и на секоја средба на која што сме биле поканети или сме присуствувале, еве го кажуваме ова што го кажав и денеска. Значи, добро е да на покана одговорите и отидете да го кажете вашиот став. Никој не се обидел да не предомисли, затоа што за нас има аргументи, факти, секој едноставно или премолчал или тука го завршил разговорот со нас. Така да нека не се сомневаат воопшто македонските граѓани, само нека го чекаат чинот кога мислам конечно дека Македонија ќе се ослободи од канџите на овие предавници. Госпоѓа Стојановска, бидејќи јас и Бетис сме големи противници на сите оние кои што кажуваат информации кои што претходно не ги провериле. И покрај тоа што немаме пообичај да кажуваме прашање од луѓе кои што пишуваат, понекогаш и тоа го правиме. Меѓутоа, едно прашање од еден наш кој што не прати гледач, пред некаде еден час, може би, уште која почнавте да, која ве најавивме, некаде во 18.26, ја го приметивме прашањето, од господинот Влато Кокуши Бојовски. Дали би сакале да му одговорите, или да ви кажам прво за што зборува, па после да кажете? Да, да ми кажете, затоа што јас се чекам да немам пропуштено. Е, овака, сега на вас оставаме дали ќе одговорите на ова прашање, ние не знам дали ќе успеете да го видите. Прашајте ја Дафина, од каде пари за 4 станови во Скопје и уште 2 во Гостивар? Значи, тие станови обелодени пред 2 дена
Очигледно немаат со што да ја засенат мојата политичка кариера, па и знаедоа нешто. Прво, ова ја сама да го имам пријавено во анкетниот лист на ДКСК, иако не сум била законски задолжена, бидејќи не живеам ниту со мојата мајка, ниту со моите родители. Овде, ако ги броите становите, може че испадне, тука некој ја број вилата која што е од 79-та година, небитно е, бидејќи нема многу време, ниту бројот на станови, ниту нивната квадратура. Најбитно за македонскиот народ е дека тие станови се резултат на наследство од мои дедовци и баби, од моите корени. Не можем јас да се откажам од моите корени како што тие се откажуваат од нивните, а да бидат сосема мирни, не се стекнати за време на мојот пратенечки мандат. И дилемата зашто јас патувам на толку станови, јас имам само еден стан во Гостивар и моето место сметам дека е таму каде што ми е домот. А домот ми се наоѓа во адресата, па е Гоце Делчев бро 1 во Гостивар. Се додека мојот дом биде во Гостивар, јас ќе бидам таму. А мислам дека и местото ми е таму, затоа што таму се и моите гласачи кои што ме испратиле во собранието. Нека немаат грижа, немам никаква злопотреба направена, но го разбирам нивниот очај, односно очајот на ваквите луѓе, Facebook патриоти, кои што сакаат неосновано да ме нападнат. Еве им демант, еве им ја вистината, слободно нека проверат дали ја говорам или не. Господа Станаска, ќе ве задржиме уште една минута, може би, бидејќи нашата совест, собети не ми дозволува да не го споменеме. Викендов зад нас, нашите млади кошаркари под 20 години играат турнир кој успешно го завршија со пласман во дивизијата А, но тема, односно светлина на денот беше потегот на играчот со број 6 од нашата младинска репрезентација кој го сокри зборчето Норд, поточно географската одредница, кој се наоѓа на дресот изнад името Македонија, откако го прими сребрениот медал на Европското првенство. Станува збор за вашиот син Тома Стојановски, играч од кошаркарскиот клуб во Гостивар. Како вие го доживувате овој чин кој го направи Тома и каков одговор ќе дадете на неколку негативни коментари кои предпоставувам дека доаѓаат од оние ботови на СДСМ и представници на власта? Да, знаете како, аз мислам дека нема родител кој што не би се, односно не е горд на своите деца. Аз не можам да излажам и да кажам дека не се гордеам. Прво се гордеам со овој огромен успех на целата македонска репрезентација. Тоа се едни златни момчиња кои што со прекумерна работа и дисциплина, целиот стручен тим вложил во нив, но секако и одбрал добри деца кои што ете го постигна она што може би некој мислеше дека не е можело да се постигне. Тоа е една и генерална порака, дека кога ќе се заложите со срце, со душа, успевате. Не е можело да не успеате. А чинот на Тома едноставно не сум свесна дека го направил, апсолутно нема врска дека ние сме го убедиле како родители, самиот тоа го направил од срце и од душа, тоа го гледаат луѓето кои што сакаат да го видат, оној кој што гледат поинаку нема ни да го промени гледањето, но ете стана хит и едноставно на виделина ги извади сите желби на македонскиот народ, сите разочарувања кои што ги има заради ова што ни е наметнато, што го трпиме. Не само името. Еве гледате позади мене кое сонце свети. Тома е генерација која што годинава славеа матура. Ако следевте по Facebook, сите матуранти беа со ова знаме. А тие матуранти не се родени кога ова знаме е променето. Македонецот има во себе пркос. На македонецот не можете нешто да му наметнете со сила. Секоја одлука донесена на сила, со пребројување, вакви одлуки, клучни за државата, сега се навраќам на парламентот, треба да се празнуваат кога ќе се донесат со консензус, а не со украдени и со уценети политичари. Гледате каде не донесе таа одлука од 2018. Сега некој сака или очекува да имаме реприза од тоа. Не. Не. Во Македонија, додека имаме вакви деца, кои што работат прво на себе, после работат со таа работа да си ја представат достоинствено својата држава и на крајот ќе преземат и ваков патриотски за мене чин, кој са, како сака нека го нарече, има иднина. Има иднина. Кога че не нема, не може да не снема,
тогаш може некој да зборува. Но времето како врви, ќе ги снема овие луѓе, овие предавници, овие кои што се подсмеваат на ваквите постапки. Ваквите постапки, ако е некој малку совесен, треба да го замислат. Треба да стави прст на чело и да се запраша што направиле. Многу жртви, многу неправди спрема македонскиот народ и повторно исходот Македонија ја нема никаде на патот или, на, или како членка во Европска унија. Значи, класична измама на собствениот народ и таа мора да предизвика револт и пркос. И тие се тие кои што ќе не доведат на вистинското место, полека, но сигурно. Не треба да има само разочарување, очај и губење на надеж. Има надеж со ваква младина и со луѓе кои што веруваат во Македонија и во нејзините можности, не во туѓи сили или туѓа помош, само во Македонија и во собствениот македонски народ. Господја Стојановска, дозволете најпрво преку вас да испратиме честитки до вашиот син, но и до целиот тим и раководството на тимот, а и до вас како родители, што сте си го воспитале да си ја сака Македонија, исто како што си ги сака и родителите. И секако неодминливо честита матура до Тома. Благодарам многу да си дочекаат сите вакви радости. Радоста нема мерка. Некој дете може да го израдува родителот со ситна работа, на ево ова испадна да биде многу популарно, вирално испадна случајноста да Тома е мојот син, но јас и во статусот на Facebook напишав крушата под круша паѓа. Таквите ретки исклучоци, може би сите се собраа во оваа актуелна власт, но нека бидат исклучоци, нека и ќе останат на темната страна на историјата. Еве, некој не сакајчи станува јунак само заради тоа што има чисто срце и чиста љубов кон собствената држава. Ако е тоа лошо, тогаш дајте сите да бидеме лоши. Доста не кажано и тоа дека и на другата страна е круша, ама со скапано дрво и крушите се скапани. Се согласувам. Вам ви благодариме за учеството во емисијава. Да ми дозволите за крај, бидејќи еве денес е 22 јули, се надевам дека во наредниве 10 дена нема да гостувам кај вас, а на 10-тиот ден е нашиот најголем празник Илинден, да го честитам на сите ваши следачи и сите македонци ширум светот и да си посакам за сите до година да го славиме во слободна Македонија. Дај Боже, честит нека е Илинден и на вас. Верувам ја овој пат го задржавме вниманието кај сите наши ценети слушатели и гледачи. Вам ви посакуваме истрајност и убав викенд. Пријатно до слушање и скоро до видување овде на Македонски корен. Опростете што ве задржавме малку подолго. Меѓутоа, таков ни е наш стабијето многу прашања, бидејќи многу редко ве имаме. Меѓутоа, ке ве одмориме со една од вашите најомилени песни од Пепи Бафтировски, Заветна. Предпоставувам. Благодарам многу. Добра ноќ на сите. Пријатно. Останувам во контакт.